Музичкиот фестивал Малино големи пејачи, повторно на сцената на Центарот за култура во организација на Асоцијацијата за култура и уметност Мултиарт и Телевизија Плус. Дека квалитетот и минатогодишната успешна реализација на музичката манифестација се препознаени во градот, но и во регионот, говори бројката на годинашните учесници, дури 24 композиции. Организаторите ги повикуваат љубителите на музиката да го проследат фестивалот в среда од 19 часот и да уживаат во изведбата на малите, но големи пејачи од Куманово. Повеќе детали околу подготовките за второто издание на музичката манифестација од изјавата на Драгана Станишковски од Мултиарт. Во среда, 25 јуни, големата сала на Центарот за култура Трајко Прокопиев, во 19 часот започнуваме со Мали, но големи пејачи. Ве покануваме да дојдете и да уживате во детската позитивна енергија. Ќе слушнете 24 изведувачи, 24 композиции, кои што ги знаеме, ни се познати и ќе бидат изведени од 6 до 15 години возраст дечиња. Подготовките за фестивалот траат неколку месеци. Имавме аудиција, имавме избор на песни, имавме вежбање на секој пејач поединечно со професорот Стојадин Ивановски Дине, кој што е идеен творец на овој фестивал всушност. Подготовките се веќе при крај, се бираат гардероби, се подготвуваат последните чекори во кореографиите и очекуваме да чукне часот кога ќе го започнеме фестивалот. Почитувани сограѓани на град Куманово, почитувани љубители на добрата музика, ве покануваме во среда, 25 јуни, во Центар за култура Трајко Прокопиев, со почеток од 19 часот на Мали, но големи пејачи. Најмалите ќе ги пеат песните од големите пејачи и ќе прозвучат во ново руво.